Утро во почина Сашо Лазаров Чапо, синоним за кошаркарскиот спорт во Кочани, кој во 90-тите години од минатиот век беше предводник на кошаркарскиот клуб Деликатес Кочани. Со оваа екипа како капитен Сашо Лазаров Чапо го освои купот на Македонија во 1995 година и три пати играше во финалето од плейофот на Државното првенство во кошарка. Сашо Лазаров својата кошаркарска кариера ја започна во 22 октомври. Неговите квалитети растеа заедно со клубот. По завршувањето на кариерата, Лазаров влезе во тренерските води и го оформи кошаркарскиот клуб Баскет Дино. Работеше со најмладите категории кошаркари. Сашо Лазаров почина, но неговото име останува длабоко врежано во кочанската кошарка. Телевизија Кочани изразува длабоко сочувство до семејството.